Компанија, добро утро. Второ линковско вклучување, секако со нова тема. Оно што го најави ти во контекст на временската прогноза и врнежите кои што ги очекуваме во текот на денешниот ден. Имавме краткотрајни врнежи што не натираа да се заслониме овде во Скопската противпожарна бригада и се надеваме дека ќе бидат поинтензивни искрено во текот на денот, што ќе им овозможи на нашите пожарникари да здивнат, имајќи предвид колку работа има изминативе денови. Имавме големи пожари во Скопско, зборувам во Ајватовци и Зеленикова во текот на вчерашниот ден, во Решан и Страхојадица. Каква е во моментов состојбата и колку навистина полни раца работа има скопските пожарникари, дознаваме од Цимевски Средко, кој што е командир на четата во Скопската противпожарна бригада. Господине Цимевски, добро утро. Прво благодарам за позитивниот одговор за разговор во Македонија наутро, а знаеме колку сте истоштени. Да, моментално сега дојдов јас на работа. Предходно бев на терен. По 25 часи бевме на терен, така да се од себе дадоме бригадата од заштита од пожари, тоа е пожарникарите. Така да сите пожари успеаме да ги ставиме под контрола, ама за жал кога ќе се стоплеше времето, бидејќи претопло беше во подневните часови, знаеше да избуне на неодредено место, значи кога би знаеле ние каде, таму би биле поставени. И така со денови и ноќи имаме едноставно борба со пожарите. И конечно, до полноќ, негде до 2 часот, после полноќ, пожарите се под контрола, моментално немаме активен пожар. Така да бригадата за заштита од пожари можеме поново да се обновиме, екипираме и да бидеме спремни за не дај Боже што не би требало повише да има. Сега се надеваме да нема. Ние чисто калкулираме со термините голем пожар, мал пожар, но во вашата терминологија тоа не постои. Секој пожар е подеднаков алерт за вас. Што е оно што најмногу ви истошти изминативе денови? Па, најмногу не истоши така да се појавија пожари на поголема површина, со поголем обем, така на повеќе, на еден пожар на повеќе сектори. Значи, ако гори 200-300 хектари, тоа е прво незамисливо да го поминеш пешки, а не да го изгасиш. Али сепак ние се поставуваме така пред пожарите да им да застанеме, да ги стопираме, да не им дадеме ширење, да ги сведеме на некој минимум. И најмногу пожарите се гасат рано наутро и после 17 часот. Значи во планените часови избиваат како од вулкан. Не знаеш на кое место ќе избија пожар. Некако сме на залезот на летото. На почетокот на летото многу активно зборувавме за тоа колку треба да бидеме внимателни. Искрено, барем ние граѓаните не ги очекувавме овие пожари некаде пред крајот на летово. Која е нечистата причина за овие актуелни пожари изминативе денови? Човечки фактор или фактор природа? Па вака, можам да речем дека јули месец беше доста топол месец. И ние секако очекуваме дека на таа топнина ќе имаме пожари, ама за среќа се уште вегетацијата беше зелена и не можеше така брзо да се шири. И се појавува пожар, ама за кратко време ги елиминираме и можеше да се изгасне. Сега вегетацијата добро се исуши и најголеми показатели што може да се појави за пожарите е човечки фактор. Да не речам 100%, 90%. Друго не би можело ништо да се временски непогоди или нешто технички. Човекот не внимание. За вашата професионалност нема да дискутираме, тоа се гледа и на терен и со вашата работа, но ако навидум се нам на граѓаните ни изгледа добро, тоа не значи дека не се соочувате со сериозни предизвици во работата. Со какви технички и човечки ресурси располага Скопската противпожарна бригада и доволна ли е за успешна работа? Никош нема да речем дека не е доволна. Колку сме, толку сме, значи мора да ја завршиме работа. Малку над човечки сили покажуваме, ако еден пожарникар работи за двајца, значи тоа е више повеќе нешто. Треба Скопската бригада да се обнови со
со нови пожарникари и да се зголеми бројот. Тоа не е само сега да го кажам, сите предходници и говорници што зборувале, кажувале. Во плане треба да се зголеме колку што сме уште толку, за да функционира добро и нормално. Ова е ван, што се вика човечки кажав. Потребно е да се обноват возила, бидејќи ние работиме со овие возила, ама овие се застарени возила, така вршиме поправка секојдневно, денеска правиме, утре работиме, позаутре пак правиме. Даваме се од себе, значи не е да речеме сме останале некаде, немаме, не сме отишле на пожар, не сме го изгасиле. Потребно е да се обнови и бригадата, и со луѓе, и со противпожарни возила и опрема. Од друга страна, се грижи ли градот доволно за своите пожарникари, бидејќи не станува збор само за техничка опременост, треба да мислиме на секој од вас и безбедноста на секој од вас поединечно кога излегува на терен? Градот... Ние пожарникари сме задоволни од градот, за грижата, али сепак и градот го знае тоа дека за нас треба многу повеќе. Повеќе нешто да се даде, мислам, со опрема, со возила и се друго за на заштита за нас. Чинат напори, сега можностите и нивни, не знам колку се тоа све да го спроведат. Има ли интерес од млади луѓе за професијата пожарникар? Па има, претходните конкурси шујаме, доста имаме луѓе што се пријавиа. Е, сега, можностите колку можат да примат од градот или финансија, од кај ги примат, како да се тоа све среди, тоа е спорното за нас. Иначе има доста луѓе што сака да ја вршат ова работа. Во однос на пожарите, превенцијата на истите и на времено пријавување во случај на пожар, ние граѓаните сме рамноправен партнер во вашата работа, барем така треба да биде. Колку е тоа навистина во пракса, колку ние сме одговорни на терен и колку од друга страна граѓаните се одговорни во поглед на пријавување доколку забележат пожар. Не чувствувате ли како рамноправни партнери? Види, вака сега, можам да кажам колку што има неодговорни, има повеќе одговорни. Малку се неодговорните што го предизвикуваат пожарот, мислејќи да си направат свое палење, стрниште да се изгорат или некоја паша да ја изгорат така, ќе направат поголем пожар. За разлика од другите граѓани што пријавуваат, навистина навремено пријавуваат. Имаме повеќето се одговорни. Да речам 98% се одговорни, само 2% се тие, ама со тие джабе што 98% одговорни, тие 2% ако прават проблеми не може да се постигне. Сосема некаде за крај ќе ви оставиме да здивнете бидејќи знам дека сте навистина многу истуштени, на што треба да внимаваме ние на граѓаните во случај на пожар. За да не дојде до пожар, граѓаните треба да имаат ако одат на отворен простор, да не палат, да не стварат отворен пламен, да се возрат сега од палење скари и други работи, да не пушат, да не фрлат од пушоци било каде, бидејќи сега толку сува тревата и сонцето, значи стварно и отпушок може да направи пожар. Благодарам за разговорот. Јас искрено се надевам дека ќе имаме поинтензивни дождови само во контекст на тоа дека треба да се одморите и ви треба оддишка. Тоа е природата што ќе го даде. Ако имаме дождови, нема да имаме на отворен простор пожари, така треба да внимаваме тогаш во урбаните средини. Е, ако имаме понатака сончеви денови и топли денови, пак треба да бидеме спремни, да се опремиме и да се справиме со несакани. Добро е да знаеме дека можеме да сметаме на вас, тоа не прави посигурни. Благодарам многу за разговорот во Македонија на утро. Секако мора да сметат. Ние сме за тоа. Благодарам. Ване, тука го заокружуваме разговорот и ова линковско вклучување од Скопската противпожарна бригада. Нашите пожарникари полни раце работа има и изминато во денонокие. Дотолку повеќе и ние како граѓани треба да бидеме одговорни и да внимаваме, бидејќи споменавме и во разговорот, рамноправни партнери сме и во одговорноста.